не заслужиле по еден поклон од нас така за празниција да си го празнуваат празникот. Гостите со огромен интерес беа пречекани од децата, така што поголем подарок и повозбудливо и за едните и за другите беше денешното другарување. Немам зборови. Ние за нив живееме, за нив работиме, ние нив ги чуваме и нашата Македонија. Мислам од лавоите е најприоритет чувањето на нашата татковина, на нашиот народ. Пред се ние и овие деца кои мислиме дека ќе биде едни од најдобрите поколенија кои нашава Македонија ги дала. Деновиве во домот се очекуваат и други донации од луѓето со хумани срца, а децата ќе ги поминат празниците на слични места, како и повеќето нивни врсници. Ние тие се веќе организирани и сигурно ќе бидат граѓани на нашето општество, ќе се организираат во излетничките места каде што сите ние сакаме да ги посетиме во однос на 1. и 2. мај. Во однос на великденските празници, организирани митинзи кои што се исто на територија на Скопје, ќе го посетиме соборниот храм, најверојатно со помалите дечиња, и останатото време ќе го искористиме малку спонтано по желба на децата. Стоте дечиња во домот 11. октомври, како што ни кажа, се секогаш пресретни, не само кога добиваат подароци, туку и кога обичните денови им поминуваат во другарување и разговор со нивните многубројни пријатели.